Животот на кредит станува се понеиздржлив, а граѓаните се повеќе се дават во реална и каматна задолженост за кои немаат приходи да ги сервисираат. Таквата ситуација прави да се намалува бројот на трансакциски сметки, а истовремено да расте бројот на тие што се блокирани и што на еден или друг начин се пред згаснување. Само за еден месец над 2000 луѓе во државата биле блокирани, плюс блокада на сметката им е ставена на нови 500 фирми, најавуваат од Народната банка на Република Македонија. Потоците се однесуваат на показателите за сметките до декември минатата година, кога е забележан значителен пад на бројот на трансакциски сметки кои ги поседуваат граѓаните и фирмите. Загрижувачко е што и од ноември до декември бројот на блокирани депоненти се зголемил, како впрочем и на годишно ниво. Најчесто сметките на граѓаните и на фирмите ги блокираат банките и извршителите за земени, а не вратени кредити, но и за неплатени комунални сметки, фирмарини и даноци на имот. Од Народната банка објавуваат дека на крајот на декември лани бројот на блокирани депоненти изнесувал 111.056, а на ноември тој број бил 108.402. Од нив на крајот на 2018 година 82.029 се физички лица кои имаат по една или повеќе блокирани сметки, за разлика од ноември, кога под блокада на сметките биле 79.869 лица. Кај фирмите на крајот на минатата година под блокада биле 29.027, додека 30 дена претходно 28.553 фирми. Нагорен тренд и на годишно и на месечно ниво има и бројот на блокирани сметки, вкупно 236.764, од кои 193.598 се на граѓани, односно на физички лица. Одреден број млади, немајќи средства за екзистенција, неретко посегнуваат по кредити заради преживување, што подоцна им се враќа како бумеранг од кој тешко се опоравуваат.